Мене жена ме родила, јас како? Жити све. И ќе ми излезе и ќе ти каже: „Слушајте сега вамо, а ја, мене ме извади од контекст.“ Леле, ја тебе од тоа црната одора би те извадила, па би те исшишала, па себе и би го пратила у јавна куќа. И таму да му е незгодно. Сега ќе ме тужи сигурно. А човекови права, молим лепо. Имам право да кажам сѐ, нели сме демократија? И ќе го ставам таму да видам што прави. Сигурно ќе се срами. Ја само со монахињите правам муабет од време на време. Сум заборавил со жена да правам. Не знам како да правам муабет. Не друго. Туку види, мене ми даде идеја тој владика еден фин. Нели имаме сите право да бираме сопствена религија? Освен сексуалната религија. Јас, да речеме, он ме инспирираше јас да си одберам религија во кого сакам да верувам. Јас сакам искрено да ви кажам, покрај сите овие ѓурулти со МПЦ, апропо човекови права, а некој, јас сакам да си верувам во Бетмен, бе, човече. Убаво ме инспирира човекот, дека мантија, маска има, абе ти доаѓа ноќе, дење не те замара, ќе ти рипне ноќе, опа, хата, хата, хата. Кој беше, бе, ти? I'm a Batman. О, тарина, не.